Македонското еколошко друштво со официјални податоци од пописот на гнезда на штркови. Во нашата земја има 817 гнезда на штркови, во кои живеат 2023 млади и 1638 возрасни штркови. Од вкупно 817 гнезда, 361 гнездо се најдени во Источна Македонија, од кои 153 се во Кочанско поле. Селата Облешево и Чифлик имаат повеќе од 20 гнезда. Општина Чешиново Облешево го има најголемото гнездо. Оваа општина на истокот е препознатлива по белиот штрк, а од минатата година е дел од Европската мрежа на села на штркови, пошто локалната самоуправа реши оваа птица да стане нејзин заштитен знак и да започне поголема грижа за нејзино опстојување. На 5 мај жителите на општина Чешиново Облешево го одбележуваат и Денот на белиот штрк, што е карактеристика за целиот оризопроизводен регион. Изминатиов период пописот се спроведе низ цела Македонија, а во истиот период попис на штркови се правеше и во европските земји. Популацијата на штркови во Македонија е следена во периодот од 2002 до 2012 година во Пелагонија, кога е забележан пораст од 220 на 320 гнезда. Од Македонското еколошко друштво информираат дека со намалување на старите големи дрвја се зголемил бројот на гнезда во непосредна близина на човекови населби, а посебно по бандерите. Гнездата пак кои се наоѓаат на кровови имаат голема поддршка од луѓето кои често и самостојно водат грижа за нивното зачувување. Последен попис на штркови е направен во 1958 година од страна на научникот Јоветич. Тогаш во Македонија имало 1132 гнезда или 315 повеќе од сегашниот спроведен попис, а во нив имало 3576 млади, за разлика од сега. Акцијата ја спроведува над 20 волонтери и локалното население во повеќе од 1000 села во државата. Штрковите во Македонија се сметаат за богатство и тие се чест символ во многу легенди и преданија.